Симболите на Велигден. Црковни ѕвона. Во најголем број на земјите во Европа, црковните ѕвона престануваат да бијат на Велики четврток. Тие мируваат во знак на сеќавање на Христовите страданија и повторно почнуваат да бијат на Велика сабота, како знак за радоста, Христовото воскресение. Јагне. Јагнето симболизира човек, затоа што Исус е претставен како добар овчар кој пази на своите овци. Јагнето доаѓа на свет во пролет. Израелците ја користеле јагнешката крв за да ги спасат првороденчињата во Египет. Зајак. Овој символ потекнува од пред развитокот на христијанството. Зајакот традиционално се поврзува со плодноста и богатството. Постои легенда според која велигденскиот зајак некогаш бил голема и убава птица и припаѓал на една божица. Еднаш таа се налутила и ја претворила птицата во див зајак и, бидејќи тој сѐ уште е птица по душа, продолжува да прави гнезда и да ги полни со јајца. Христијански крст. Символ на христијанската вера. Исус бил прикован и умрел на крст, но третиот ден воскреснал. Пиленца. Тие излегуваат од јајцата и имаат иста символика, нов живот. Црвено вино. Се пие во знак на пролеаната Исусова крв за човештвото.